Новиот состав на Советот на град Скопје го започна својот мандат. По верификацијата на мандатите на новите членови, беше избран претседател на Советот на град Скопје. Довербата ја доби Даме Димитровски од ВМРО-ДПМНЕ, кој беше предложен од координаторот на советничката група на партијата, Луке Галевски. Димитровски доби 23 гласа од советниците на ВМРО-ДПМНЕ, Вреди и Знам. Новиот претседател го започна својот мандат со најава дека ќе се залага за подобар и почист главен град, подобар јавен превоз, подигнување на културата и фокус на младите. Како што вели тој, клучните принципи ќе бидат транспарентноста и дигиталната достапност за граѓаните. Како претседател ќе се залагам и за три клучни принципи во работа на Советот. Прво, транспарентност. Секој граѓанин има право да знае како се носат одлуките, каде се трошат јавните средства и како ќе се реализираат проектите. И ќе ги отвориме вратите за јавноста, ќе промовираме дигитална достапност и отчетност во секој чекор на Советот. Во чест на почетокот со работа на новиот состав на Советот, градоначалникот на град Скопје, Орце Георгиевски, испрати порака. Скопје веќе нема да биде депонија, туку град на ред, чистота и визија. Од Советот, како што вели тој, очекува да биде извор на идеи, а не на поделби. Во наредниот период ќе се фокусираме на неколку клучни приоритети. Да обезбедиме ефикасен јавен превоз, но и да го модернизираме, кој ќе ги поврзува сите делови од нашиот град. Ќе вложуваме во нови автобуси, подобрување на сообраќајната сигнализација и безбедноста на нашите улици. Завршува времето кога Скопје беше град на депонијата. Во новиот состав на Советот на град Скопје, мнозинство има коалицијата ВМРО-ДПМНЕ, Вреди и Знам со 23 советници. Најмногу советници има ВМРО-ДПМНЕ, односно 18 советници. По шест советници имаат коалицијата Вреди, Националната алијанса за интеграција и Левица. СДСМ имаат пет, а еден советник има Знам. Во 45 члениот совет влегуваат и член на Искуство за успех и двајца независни советници.